Во детските одделенија на болниците во Македонија се одржа хуманитарна акција „Прегратка на дар“. Акцијата има национален карактер и се одржува во сите градови во Македонија. Куче од ракавица, насмеан октопод, снешко од чорапчиња, перниче од џаба, тоа беа дел од играчките рачно изработени од децата од Македонија, кои како подарок ги добија децата од детското одделение од болницата „Борка Талески“. „Прегратка на дар“ е хуманитарна национална акција во која децата создаваат за децата. Целта на акцијата е да се поврзат дечињата, да се поттикнат да научат да даруваат, да бидат пријатели и да прават добри дела. Проектот започна уште во октомври, во средината на септември оваа година и трае веќе три месеци низ сите градинки низ Македонија и низ сите училишта. Исто така заедоа учество и семејствата кои што се членови на Ренграја и кои што преку Ренграја дознаа за оваа акција. Значи, во оваа акција собравме околу 2000 играчки, уникатни играчки, рачно изработени играчки, кои што ги подаруваме низ болниците на цела Македонија за дечињата кои што ќе бидат болни за време на новогодишните празници. Посебно ме радува што овие играчки се изработени во градинка, што значи се работи од деца за деца. И нашите деца на тој начин се исто така израдувани и навистина им се заблагодарам многу и се надевам дека и во иднина ќе има вакви убави хуманитарни акции. Активностите на проектот „Прегратка на дар“ беа поделени на повеќе активности, активности кои се реализираа во градинките, на интернет медиумот и во болниците во одделенијата за педијатрија низ Македонија.